Oblast Gora je planinski kraj što se naodja među planinskite visoravnine na Šara, Korap i Koritnik, na čiji padini se smesteni na seobite Vova oblast. Slobodno može da se reče da je Gora predstavlja posebna prirodno-geografski etnička oblast. Oblast Gora pripadja na socijalistička autonomna pokrajina Kosovo, a sedište to na oština Tevo na seobata Dragaš. Vo Gora se naodja 28 sela, od koji na jugoslovenskoj teritoriji ima 18, додека 10 села од оваа област по Првата светска војна, при создавањето на државата Албанија, останаа зад нашите граници. Во тоа пресудна улога имаше Кралска Албанија и Италија, а не желбата на населението или природната и етничката граница. Како Нахија, планинската област Гора, пошто и го добила ова словенско име, се споменува уште во 1455 година, кога турците го зазеле Призрен, кој се наоѓа североисточно од областа. Меѓутоа, исламизацијата на словенското население во Гора е извршена во 18. и 19. век и денес во цела Гора живе исламизирано население од словенско потекло, чиј домашен јазик е македонскиот. За овој свој јазик тие велат дека е горански, а кога ќе чујат разговор на македонски јазик, велат овие луѓе зборат нашински, наши се.
Всушност, кај староседелците во горе, а тоа се жените кои не биле зафатени со бранот на печалбарска годишна миграција, зачуван е идиомот на македонскиот јазик со оригинални стари изрази. Гора нема претрпено странично јазично влијание, бидејќи била затворена и изолирана без соблетјајници. Населението од гора се занимавало со сточарство, но поради качачките напади од областа Лума во Албанија, во непосредна близина на гора, сточарството опаѓа и мажите се одамаат претежно како млекари, слаткари, скараджи и ретко други занимања. Бројно е иселеното население од гора, кое денеска живее во Скопје, Тетово, Гостивар, Титовелес, Штип и други места. Јас се викам Бојде Исмаил. Па, роден сум во Брод, општина Драгаш Гора. Живеам во Скопје со фамилијата, населен сум овдека, работам и творам. Сум македонец муслиман. Во гора, во гора и во Брод се збори македонски. Исламизацијата во гора негде започнува крајот на 18-ти, почеток на 19-ти век. Затоа некои од нашите фамилии, татковци постари, ги знаат нашите фамилии од кај потекнуваат. Едно од тоа, јас ја знам, мојата фамилија потекнува од Богдановци, најстариот дедо тој се викал Богдан. По него тоа изветоперување од исламизацијата од страна на турците Бојда, што значи турски збор некако пшеница или бој. Како им пасирало на луѓето таму со исламизација? Иначе во Брод има повеќе фамилии кои што, тако речи, се познаваат уште по своите потекла. Едно од тие масларовци кои што живеат, едни исламизирани живеат во Брод, другите кои што пребегале исламизацијата се отидени во Битола. Потоа имаме Миленковци, кои Миленковци некои живеат во Призен со православни презимиња и култура православна, а другиве во Брод се муслимани со муслиманска религија. Овде во Скопје има некаде околу 300 до 350 фамилии кои живеат од Брод. Во Македонија некаде преку 500 фамилии живеат и творат во Македонија. Етнички не поврзува јазикот и културата, затоа некаде тука и децата наши се школуваат на македонски јазик. Јас сум Анифа Сајрани, родена во Крушево, општина Драгаш, од гора. Овде во Скопје живеем со фамилија своја до многу години. Во Крушево ми е збориме горански, исто така како во Македонија. Нашите јазици нема некоја голема разлика. Ние сме, тако речи, торбеши. Торбеши како што се торбешите. Горанци се торбеши исто како македонци, македонски торбеши. Збориме чисто горански, така речи македонски. Ова население ги има зачувано основните етнички карактеристики од предисламскиот период па се до денес. Тоа е резултат на немешањето со други соседни народи, затвореноста на областа и традиција која се чува и сега. Освен ова, за зачувување на старите обичаи и традиции во селските слави, верските обичаи и годишните празници, секако влијание има покасно извршената исламизација, за која постојан живи преданија во народот, не криејќи го своето словенско потекло. Освен во домашниот јазик, кој од село до село има некои диалектички варијанти, традициите од предисламскиот период најмногу се среќаваат во одбележувањето на верски празници, во свадбите, ѓурѓовденските слави и друго. Бужет прво, колумбот вариме за бужет. Ако, бо за Божич колумбот вари. И зеле вариме, па напред сме жниле сме, тие лети одујеме врело. Да ни дује ветер, кој ќе дигаме жито. А девојке аспре турае. Таз ќе земет, вода ќе насипет, па две аспре ќе туре. Една дејка, една бетер. Па кој трча по бетера, кој трча по дејка? За водице и јопе колумбот вариме. И ложице крај село деца ќе чукае. И ќе се фрцае со вода, а, по врате ќе чукае, и ќе ге плаве све со вода. Со вода? Е, тие се за вода. Ге плаве. Е, сија за Журджев ден, прв ден травке ни се.
Ideme ujutro vo 5 sat stanujeme i ideme kroz šume, bereme travke šarene i dolazimo kući djeca da okupamo. I stavljamo po vrate, po kićimo, po svekede. I drugi dan i opet ujutro stanujem mnogo rano, ideme kroz polje, sve žene, igramo, pevamo, dejke, žene, sve tamo. Kako za site Makedonci muslimani vo Socijalistička republika Makedonija, isto tak i za Goranite najznačajen proleten praznik je Đurđevden, koji se slavi vo gora 6 dena. Za ovoj den živeat Goranite i bilo kade da se nađat po zemljata dođat vo rodnite sela. Prosto se žive za ovoj praznik, кога сите свечено облечени во колоритната горанска носија излегуваат во природа. И свадбените адети имаат исти карактеристики со оние од Дебарско-реканскиот крај, а особено со мијачките свадби. Речи си, по ништо не се разликуваат. Под влијание на исламот внесени се некои нови елементи во облекувањето, а особено во приготвувањето на невестата. Таа обилно се белосува на лицето, но тоа не е одлика на сите села, а освен тоа, овој обичај има заштитно антропејско значење со цел некој од народот да не ја урочи младата. Мие сме жене горанке од село Враниште. Свадба га правиме мие, сваки ноќ пуеме, 7 дена. Сваки ноќ играме со даирина по наше. После 2 дана иде тупани. На тупани цело село се меша. Иде, играме са бале, после долазат, доиѓа тупани во куќа, идеме, играме и после идеме ке млајнеста, да ни поигра млајнеста. После доиѓа тупани јопе, идеме јопе, али шта ги носиме млајнести. Таму невеста ни игра. И после навечер ни идујат гости, фамилија шо ние, кои има дар носет, такови е кенес обичај, честита. Вечера е, идет. После идеме на машала, играме. Цело село туе игра, машала е најнестина игра. И утре идеме после сабале по алишта да земеме јопе, дар да донесеме млада што спремала. Па после иде цвато и се берет, иде да зимае млајнеста. Кај ќе донесеме млајнеста на вожена или заваѓаме и него надвор. Да го расшета. Да го расшетае. Јопе има машала навожена, кај ќе се врати, иде ван село мало шета. На сеир иде, обичај кашо ние. И на сеир, кај ќе дојно вожења после во село, играјаќи, го носет до ноќа, до која шо сакаја деца играе. И дома ќе донесет све играјаќи, веселење прајат. Ето пија, ќе пие, дракија, ќе играе. И кај ќе донесет дома ќе затворет со млада. Најнесто па да не биде шајрлија. Најнесто та шо си късмет имала, харна си куќа панала. Харно си дете одбрала, ка јунок так е млајнеста. Ка уидисујат обајца ка се губав. Најнесто много ти мерак има е. Цела куќа ги се радуе и велиме много ти мерак има е. Навожена сме од Ваништа, сум се засека са дека, сам изводив. Ето, свадба сам почне напев. Дека ми спремила. Idem se ovo po sela, vikaj moja dava pre sela, pre vikane, vikom po sela i ko će da samo svojštine svuje. Млајневеста од својот дом ја испратиат родители, а наврата ја чека свекорот со наметка врз облеката, која е главна личност во тој момент. Се фрла неколку пати грс жито со ситни метални пари врз невестата качена на бел конј,
како адет за богатство во бракот со момчето. Невестата е покриена со специјално подготвен чадор, кој се носи за цело време. Пред незината куќа, зурлите и тапаните на родителите им исполнуваат повеќе минутна езгија во знак на опростување со најмилите. За тоа време, младоженецот во својот дом ја чека млајневеста, погледнувајќи ни сито и прстено. Гораните имаат прекрасен фолклор, кој за жал малку е познат во јавноста. Нивните епско-лирски песни и балади, создавани пред и особено по исламизацијата, имаат огромно етнолошко и фолклорно значење. Исто така и топографските имења на селата и места во нив има словенски карактер и потекло, а во сите села се наоѓаат остатоци од цркви, гробишта и други антропогени објекти од пред исламизацијата, за кои исто така населението знае. Јас сум Кале Јонус, роден сум во Ростелица, иначе учител сум
ovde je selo, predam istorija. Inače, školo, u stvari, selo naše to, jedno je od najgoreme sela vo gora. Ono je islamizirano selo, negde Turci go islamizira oko 18. veke. A ime to nas od selom dođa od imena prv čovjek ovde što živa, beše Risto. I verovatno da ime od Restelica potiče od njegova žena Ristovica, pa zatim je dobio ime Restelica. Inače ovde ima goleme porodice. Najgoleme porodice vo selo Restelica se Bazdinci, Ođinci, Čuftinci, Kandinci, Bandiljovci, Parkovci, oni se možda i najstare vo selo, oni iz sela ovde porekla, Halilovci, zatim Lazalovci, Kaljovci, Biljalovci. Ja sam predsednik od Restelica Zevđan Čuta. Radim vo škola ovde, vo naša škola, 22. decembar. Moje selo, kad se vidi, to je Restelica. Staro selo, jedno od najstare sela. Nekoga beše pomalo vo brod, svega najgolemo. Deka brojani se iselili, ali Resteličani se ostanali ovde. I oni se zanimaju so stoka i pečalbari se. Obično se so slastičarne. Svekede se naše Resteličani, svekede će ga najaš. I vo Skopje ima Bajramovci i Aziz. Jako dobra rabota ima vo Skopje. Selo, kad se ga vidite, je golemo. Ima negde ke 5000 ljudi. Mnogo se i lezeno to ovde, ali dođe je vo ljeto, koga je najubavo. Deka sa planine je čujena po sirene, po ovce, po pašnjaci. I tija nije što imame i najubavo ovde. Selo je izdeljeno na malo. Ovo je malo, koja naseljava ga uvikame priporiša. Ovo je dovno malo, srednje malo, tamo je orta malo, on je košarče, novo naselje svega je pravno vozečno vreme. Gore je ese malo, čufta malo, vamo se Bigorovci i gore Ravnica. Ima je mnogo mjesta što se interesantne baš za nas. On je Krastac, Krstila, Šabanovačešma, Ovčinec, ovde Zidina dolu. Zidina je. Vamo se planine, Gašćen je šuma, ka Bašćen je, go čuvame nego koristime. Vamo je šuma za ogrev i malo za druge rabote što vršene se na. Abdav, najgolem ritni je ovde. Reka, Restelička reka je ova ovdje što teče. Tuneli, Crven kamen, planine, Crn kamen, imame Gini voda. Više neko je Popova mlaka, Mladina mlaka, Golema rupa, Krs, Bigor, Ravniša, Tijani se. Дека гораните во селата кои се наоѓаат на падините на коритник во Албанија зборуваат на свој мајчин македонски јазик, затоа најилустративно ни говори Максудов Верзат од Кавадарци, а роден во селото Борје во Албанија. Јас сум Верзат Максудов од Кавадарци. Роден сум во село Борје. Горанин кој се наоѓа селото во границите на Албанија. Од таму сум дојден на 5 години овде. Со цела фамилија. Потоа стариот мој покоен
умре во Кавадарци. Ми останавме още три други деца. Едното е во Призран, јас сум овде, и брат ми во Бања Лук. Имам и още други, повеќе мои роднини, кои се наводят низ цела Југославија. Јас од моите добивам писма на наш мајчин јазик, кој ни беше и таму во Горани, македонски. И ден денеска на тој јазик се допишуваме и се разбираме со моите.